Ова се тешки времиња, стресни времиња и ни треба малку опуштање, некое дапче, кој си сака ракија, винце, не знам, кој што си сака, нека си се напие, бидејќи такви се стресни времиња. Ама не смее да си дозволуваат алкохол политичарите. Баш дека се стресни времиња, тие треба да бидат трезвени, нели? Но тоа не не спречи да размислиме и да видиме како би изгледале политичарите доколку би биле пијани во одредена ситуација. Ова е сегментот Пијани снимки. Пијаници. Ајде да видиме прв. Ајде да видиме прв. Дајде да го видиме Никола Груевски. Тој имено беше на едно српско интервју за еден српски медиум и мислам дека беше малку цврснат. Да видиме. На тоа што СДСМ и партијата ДУИ го прават. Имено со, како прво, платформата дојде после изборите. СДСМ кога отиде во избори не кажа дека ќе прифати таква платформа со такви точки, со такви детали. Добро. Види. Види, луѓе се, им се случува, и на Заев му се случи. Тој не е за српски медиум, даваше скоро едно интервју за македонски медиум и исто малку му фрлило рачето, да видиме. Исклучиво причината заради која што бев присутен на повик лично од Ѓорѓе Иванов по телефон е безбедносната состојба во Македонија. Ниту структурата, ниту составот, ниту темата не беше за некаков вид на политички дијалог. Тешко е, тешко е, помило, тешко е. Ајде. Кога го правевме сегментот, ни рекоа: „Немојте случајно без Бранко да поминете.“ Така што ископавме една снимка, ама да бидам искрен овде, не знам дали нешто менувавме во снимката или ја пуштиме оригинал, само не знам, проценете. Нашле некој грев таму и вели: „Заради Бранко се разведов.“ Абе, човек, абе, оди прашај си ја жена ти. Да не бил некој друг во прашање. Да бил некој друг. Одамна не сме имале политичка дебата во Македонија. Последна, мислам дека е Фрчковски со Иванов за претседателските избори, но, луѓе, тоа беше толку многу далеку, толку одамна, што вие сите заборавивте дека они всушност беа пијани на дебатата. Да, ајде да се потсетиме. Вие немате никакво политичко искуство. Вие не знаете ништо, вие сте табула раза. Црна дупка е вашиот резултат у политиката. Моите ставови за НАТО се во мојата програма. Јасни и чисти. Каква програма, бе? Каква програма? А каква програма?